Политичките случувања во Македонија, но и во регионот, во фокусот на разговорот меѓу председателот Ѓорѓи Иванов и председателот на Русија Владимир Путин во Москва. Путин покажал особен интерес за развојот на политичката криза во Македонија, но и околу безбедносните аспекти во регионот, вели председателот Иванов по средбата во Кремљ. Ние имаме јасни стратешки определби како Македонија и обстојуваме на тие стратешки определби со назнака дека не сакаме да бидат на штета на односите со Русија. Бидејќи сепак Русија е голема земја и Македонија како мала земја мора со сите големи сили да има однос на искрено пријателство и бидејќи се и тоа и членки на Советот на безбедност, со сите членки на Советот на безбедност Македонија секогаш имала и мора да има односи на пријателство и на почитување. На почетокот од средбата Путин рече дека со особено внимание ги следи случувањата во Македонија и истакна дека Русија се надева дека политичката криза ќе се реши согласно Уставот. Големо внимание следиме се што се случува во вашата земја. Политички позитивни во економички сфери. Политичка. Ние посакуваме внатрешно политичката ситуација во Република Македонија да се развива во согласно со Уставот. Уверен сум дека вашето искуство, вашиот авторитет и вашето влијание ќе придонесуваат за тоа. Двајцата лидери разговарале и околу економската соработка и нејзино понатамошно унапредување. На едночасовната средба присуствуваше и шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров. Путин на својот македонски колега му ја честиташе и наградата која вчера на свечена церемонија му ја додели поглаварот на Руската православна црква, патриархот Кирил. Средбата со шефот на руската држава, председателот Иванов ја оцени како пријателска и конструктивна. Изрази очекување дека соработката меѓу двете земји и понатаму ќе се унапредува, особено во економскиот дел. За Канал 5 од Москва, Јулијана Николовска.